Бидејќи секогаш кога правиме програми за работа и за локални избори сега, секој пат тие програми се создаваат на терен. Никој подобро не ги знае проблемите и потребите од самите луѓе кои што живеат тука. Не постои село, не постои место во Македонија каде што ние не сме отишле, каде не сме дошле да ги прашаме луѓето и во конверзација, во комуникација со луѓето и во комуникација со компаниите, многу лесно ќе се види, ќе се разбере што е нивниот проблем, каква потреба имаат и потоа тоа да се направи како дел од програма, иако тоа е една процедура, еден процес кој што трае и во кој што учествуваат и многу стручни лица. Бидејќи зависи за каков проект се работи, такви стручни лица се вклучуваат за да видат и финансиска структура и дали е изводливо, бидејќи ние не сме партија која ветува, а не исполнува. И ние сме таа партија која што го донесе и отчетот за да се види што е сработено. Значи не само да се ветува, празни ветувања, не сакаме, сакаме да видиме реално што може да се направи за ова население еве денеска, бидејќи сум и представничка на турската етничка заедница, имам посебно оваа чест бидејќи Пласница најмногу живеат турци. Има и од други националности, но еве посебно ми е мило, ми е чест да се запознаам со овие луѓе тука, да ги прашам како се, да ги прашам што им треба, кои се нивните потреби.